Мислам дека тоа треба како пристап да се промени, односно едукацијата и укажување на компаниите за дополнување до тука има одредени недостатоци и давање на дополнителен рок за исправка на истите, наместо казнување, сметаме дека ќе доведе до подобри резултати. Сега те одредени компании што не го почитуваат и тоа нормално мора да имаме предвидени казни и казнена политика, меѓутоа треба да им се даде шанса на компаниите сепак да бидат усогласени.